20. februar je прогласен за Ден на социјалната правда на Обединетите нации и тоа на 24-то генерално собрание на во 2007 година. И да кажеме дека социјалната правда е најдобро отсликана во зборовите на Бан Ки Мун во на Денот на социјалната правда на 20 февруари 2014 година, која кажува дека е јазот меѓу сиромашните и богатите е се повеќе, се поголем и поголем. Тоа значи дека треба да им се, да се поттикнат сите, меѓу сите значи сите индивидуи, сите колективи, сите организации, сите држави, да успеат во овозможувањето, во стремежот на социјална правда. А тоа значи да им се даде глас на најсиромашните, да им се даде глас на најмаргинализираните групи во државите и преку тие поттикнувања ќе дојдеме до една социјална правда. Во однос, во склоп на социјалната правда влегува и стремежот кон пристојната работа, која што е уште еден основ на Обединетите нации, односно уште еден програм, кој што го поддржуваат Обединетите нации, односно Меѓународната организација на трудот. Во однос на нашата држава, тоа значи дека социјалните партнери треба, мора, да работат во своите средини и да се постигне таа социјална правда. Во однос на синдикатите како социјален партнер, тоа значи поттик, односно унапредување на правата на работниците, тоа значи намалување на дискриминацијата по било кој основ, било тоа по возраст, по пол, по сексуална ориентација, по религија, значи етничка припадност, елиминирање на сите видови на дискриминација. Тоа значи подобрување на условите за работа во работните средини во Македонија. Од страна на другите социјални партнери, значи државата и работодавачите, важат истите правила, се со цел да се, да се подобри, односно да се подобрат условите за пристојна работа во Македонија. Значи, отворено се кажува и тоа и идеологијата на синдикатите, дека ако е ситуацијата лоша, треба да биде добра. Ако е ситуацијата добра, треба да биде подобра, а ако е ситуацијата подобра, треба секојаш да се стреме да биде најдобра. Тоа е тесно поврзано со социјалната правда, што значи дека социјалната правда никогаш нема да биде задоволена, а синдикатите мора да бидат реални со самите себе и да укажат дека од добро може секојаш да биде подобро. А дали е добро? Сега тоа мора да укажат работниците и членовите на синдикатите. Една од основите на синдикалното движење или индустријските односи, како што е тоа попознато во Европа и во светот, е навистина принципот на солидарност. Тој принцип на солидарност нормално потекнува, влече многу активности во однос на синдикалните активности во Македонија, каде што можат и различни синдикати да се солидаризираат во однос на протестите и штрајковите во државата, но исто така имаме случај каде што во конкретниот пример за текстилните работници и работнички во Штип, каде што имаме и примери од синдикати и работници и граѓани од други држави да се вклучуваат во кампањи за подобрување на условите за работа во, еве да кажеме, конкретно во Штип, во фабриките во Штип, текстилните фабрики во Штип. Тоа беше дел и од кампањата на европските и светските синдикати што ја водат во текстилната индустрија, а тоа е Clean Clothes Campaign, односно кампањата за чисти алишта. Каде што конкретно во Швајцарија имавме примери на граѓани и работници и синдикати да штрајкуваат и протестираат против фирмите, европските фирми и швајцарски фирми, кои што ангажираат работници во фирми во Македонија, каде што условите се навистина катастрофални. По тој принцип на солидарност, ние имаме забележено подобрување на условите во текстилните фабрики во Македонија, што е навистина успех. Но дали е тоа крајниот успех и дали е тоа веќе имаме создадено услови за пристојна работа, а со тоа создаваме и една социјална правда? Апсолутно не.
Значи, тоа е само еден почетоците кој што може да се гледат како позитивен пример, но секако не сме тука да се застане. Значи, јас живеев во еден систем поранешен, го викавме социализам, каде се сеќавам дека имаше некои вредности на уравнотежено богатство. Значи, скоро сите луѓе тогаш вошти беа запослени, направија куќи, купија станови, луѓето одеа на годишен одмор. И периодот на транзицијата, 90-тите години, значи, направија да голем број од тие луѓе останат без работа. Но денеска, работите се минуваат во позитивна насока. Морам да истакнам дека денеска во нашиот град имаме некаде околу 2500 невработени, од кои активна работа барат само 900 луѓе. Значи, другите примаат социјална помош, стечици. Имаме амбициозна програма, каде на економски план имаме приоритети да направиме што повеќе фабрики. Конкретно, во тир зоната имаме 35 плаца. Втората фабрика се завршува, тоа е технологи текстилс, каде ќе имаме 400 до 600 вработувања, кои ќе започнат наскоро. Потоа Джонсон Моторс ни вработи некаде околу 1500 лица. Фабриката Актива со Ванкол ќе вработи некаде околу 500 луѓе. Веќе ќе почнат да се градат и новите две хали. Првата хала од 11.000 метри квадратни е завршена. Ќе правиме автобуси за европскиот пазар. Сите наши бизнисмени штипски, што побара од општината го добија. Што ни е целта? Целта е да ги вработиме нашите сограѓани. Да бидат корисни за себе и за општеството. Да земат добра плата. И нивните семејства да можат да изистират на добро можен начин. Нема да бидам успешен градоначалник, ако луѓето ми бркаат по контенери. Се дури тоа го има во мојот град. Тоа за мене ќе биде пораз. Дали тоа зна... Во Штип има богати луѓе, јас сакам да има богати луѓе. Сакам сите Штипени да бидат богати луѓе. Значи тоа е мојата цел. Значи не сакам да има сиромашни. Значи сакам да постои една средна класа, што постоеше порано. И таа веќе средна класа се појавува. Битно е дека ние во овој момент отвараме работни места. Е сега, ако што заработките бидат нешто повисоки, а прошта плата е некаде околу 200 до 250 евра, некаде може би пониско, некаде и поголеми плати имат, ние сме успеале. Така да мислам дека се она што ние го правиме, да им помогнеме на оние кои немаат социјални случаи, луѓе кои се самци, кои бездомници и така натаму, ние го правиме на добар начин. Конкретно, ние сме стоиме моментално некаде околу 240 роми и платиме се за нив. Електрична енергија, вода, комуналии. Во манастир Света Недела сместивме 11 бездомници. Општината ги покрива сите трошоци. Значи електрична енергија, вода, храна, постелнина, дрва за огрев. Така да се трудиме како град на вистина да бидеме правични. Затоа што ја сакам да живеам во свет каде ќе бидам градоначалник, каде ќе нема да има сиромашни, но свет каде ќе има уравнотежени вредности. Каде сите би имале доволно. Сега некој ќе рече да е утопија. Јас мислам дека тоа е може да се реализира. Има млади кои заминуваат во странство, во Велика Британија, но младите се повеќе гледаат својата перспектива овде. И тоа, на сите полиња, значи економски развој, и тоа солиден, универзитет, шанса за вработување на самиот универзитет. Земјоделие со перспектива има три винарии. Значи три винарии кои продуцира 30 милиони литри вино. Потоа со часовото во Штип е најразвиено. Штип е единствен град каде имаме во околината 65.000 овци. Највеќе овци, значи во државата чуваат во нашиот град. Сточарството е навистина силно развиено. Во последно време покрило зарството, производството на вишна масовно застапено. Во градот можеме да кажеме дека во Штип се живее добро. Гледам дека сите возат автомобили, ресторантите се полни, се градат куќи. Значи наши интереси со помагањето на бизнисот, помагаме на градот. Самите себе се улеснуваме. И затоа ние мора да градиме односи на нега и негување на нашиот бизнис сектор, бидејќи тоа е перспектива да имаме социјално среден град, да нема сиромаштија, да немаме клошари во градот и да немаме лица кои ќе бркаат во контејнерите. Лично мислам дека Штип таа перспектива веќе реално има и на сите полиња мислам дека одиме напред. Покрај сите проблеми кои ги имаме, да речеме со временските неприлики и така натаму. Сиромаштијата е структурен и голем проблем во Македонија, вклучително и сиромаштијата кај вработените лица. Со тоа што за да се реши овој проблем мора да го адресираме од повеќе аспекти и од повеќе области. Освен економскиот раст и развој во државата и генерирање на нови работни места, мора да внимаваме на социјалната компонента со која што невработените лица ќе се вклучат на пазарот на труд, а вработените лица ќе се стремат кон поквалитетни работни места. Затоа е важно сите политики кои што ќе се креираат во иднина во однос на вработување да не се засноваат само на квантитет или генерирани нови работни места, туку на квалитетни
работни места кои што на некој начин ќе го достигнат адекватниот приход за да може семејствата да го поминат месецот. Зошто инаку генерираме сиромашни граѓани кои што се на пазар на труд, со тоа ги испуштаме од системот на социјална заштита, велиме овие не треба да земаат одредени социјални бенефици, но тие на некој начин може и да живеат полошо од оние кои што се во социјалниот, во системот на социјална заштита, заради тоа што едноставно се во кругот на работни места кои што ги експлоатираат работниците. Во Македонија и две минимални плати не се доволни за да вие го поминете месецот адекватно. Зошто Заводот за статистика, жал ми е, но не пресметува веќе потрошувачка кошничка, туку само синдикатот, сојузот на синдикати на ССМ, единствено пресметува потрошувачка кошничка, која што вели месечно ви се потребни 32 000 денари за да вие живеете адекватно или да имате одредени трошаци. Ма, не толку квалитетен живот, туку на некој начин да имате адекватен. Додека достоинствен живот е многу повеќе од тоа и тие индикатори за квалитетен живот исто е важно да ги презентирате во вашите проекции, заради тоа што тие даваат информација колку во Македонија сите ние живееме неквалитетно. Половина од македонците имаат проблеми со исхрана, не внесуваат доволен број на протеини. Тоа кај децата има голем ефект, заради тоа што тие имаат проблем во развојот, во капацитетот на учење и примање на материјалот кој што им се предава. Кај работоспособното население, да не зборуваме, дека тоа има многу помал капацитет, кога вие сте гладни, многу помалку може да придонесете кон општеството. И сега, ако минималната плата биде пак соодветна, или да кажеме адекватна, и на неизе се дополнат бенефициите за подигање или изнесување на вработените од линија на сиромаштија, тогаш веќе имаме одлична синергија и можност за намалување на сиромаштијата кај вработените граѓани. Зошто? Поради тоа што имате адекватна минимална плата и таа на некој начин ќе прави редистрибуција. Зошто? Со минималната плата вие го терате работодавачот да повеќе издвои од својот приход и даде повеќе на работниците, но не тоа да биде превисоко, рековме, зашто може да направи и негативен ефект. А од друга страна пак, оние кои што се вулнерабилни групи или оние кои што може кои што се на работни места кои што се пониско платени, за да може да излезат од таа сиромаштија, вие треба да им дадете инекција како држава и да ги стимулирате да останат на пазарот на труд. Овие бенефиции всушност прават и поатрактивни ги прават, го прават вработувањето за оние категории на граѓани кои што се потешко вработли. Во Македонија од вкупното невработени граѓани, над 82% ви се долгорочно невработени. Тие многу тешко се враќаат на пазар на труд без стимулација. Не можете вие со обуки за компјутери за англиски долгорочно невработен повеќе од 4 години да го вратите на пазар на труд. Па доколку гледаме на формалното дефинирање на социјалната правда, тогаш тоа подразбира една гарантирана ситуација од комплекс од институции и правна регулатива која што го овозможува минималното екзистенцијално ниво за луѓето. Екзистенција која што е соодветна на актуелниот развој на општеството и која што им овозможува на луѓето да бидат слободни и активни чинители во својата заедница. Македонија е социјална држава само според Уставот и на едно многу општо и декларативно ниво, бидејќи и ниту институциите, ниту законската регулатива, ниту она што го гледаме во праксата, не овозможува луѓето да имаат основна екзистенција, гарантирана основна екзистенција, која што би им овозможила на вистина слободно да размислуваат, слободно да кажуваат оно што ги интересира и за потребите кои што ги имаат и да бидат активни чинители на случувањата во својот живот. Во Македонија многу често се зборува за оној најнизок праг кој што го обезбедува државата, меѓутоа ни тоа не е на соодветен начин и за доволен број луѓе обезбедено. Доколку се има предвид огромниот процент на луѓе кои што живеат под прагот на сиромаштијата, автоматски станува скоро бесмислено да се зборува за соодветно делување на демократските институции, затоа што гладниот човек не може да размислува за политика, гладниот човек многу лесно може да биде купен за парче леб и многу лесно може да биде изманипулиран, односно заплашен.